Короната ја зголеми побарувачката на пари, па за првите пет месеци од годинава банките одобриле 103 милиони евра кредити. Пари во период на криза бараат и граѓаните и фирмите, што само потврдува дека кризата своето присуство го наплаќа. Иако банките постојат за да даваат пари, сепак во време на криза нивното внимание кому ќе му ги дадат е удвоено, а очите им се четворно отворени. Од овие причини, процена на банкарите е дека во моментов фирмите во однос на граѓаните се поризична категорија, па за споменатиот период од пет месеци на компаниите одобриле 39,5, а на граѓаните 65 милиони евра. Кредитните пласмани на банките полесно и поедноставно се наплаќаат од граѓаните отколку од фирмите. Кризата низ која минува македонската економија не остава простор за доверба, а сигурни клиенти има се помалку. Велат од Народна банка. Гледано на годишно ниво, вкупните кредити кои банките ги одобриле на домаќинствата и компаниите се поголеми за 5,9% во споредба со истиот период лани. Кредитирањето на компаниите е зголемено за 3,3, а на домаќинствата за цели 8,9%. Но од друга страна, податоците покажуваат дека во оваа анализа има и извесна контрадикција, зашто во првите пет месеци, освен кредитите, раснат и депозитите на некои фирми и граѓани. Со други зборови, некои во банките одат да земат, а други да остават пари.